Проектната единица при Министерството за труд и социјална политика, главниот надзор ГЕИНК од Скопје и од општина Кочани извршија увид на работите на новата детска градинка во населбата Драчевик во Кочани. Во контролната посета беше вклучен и претставник од консултантската компанија кој го следи почитувањето на правилата за зачувување на животната средина од страна на изведувачот. Констатиран е благ напредок во работите, подобрена е ситуацијата со оградувањето на градилиштето, а овој период се работи на насипување и валирање на тлото на објектот меѓу основите. Изведувачот треба да продолжи со работите кои што се однесуваат на статиката на објектот. Градинката е проектирана на две нивоа, со вкупно шест занимални, дистрибутивна кујна, две заеднички така наречени дневни соби поврзани со тобоган. Тоа ќе биде отворен тип на градинка со можност за поширока комуникација меѓу децата и за поттикнување на нивната креативност. Во игралиштето ќе има рингешпил, јажиња и ѕидови за качување и тактилна патека. Кочани е една од првите општини од државата каде што се гради нова детска градинка со грант од проект финансиран од Светска банка, со кој се подобрува пристапот до услугите на згрижување и воспитување на децата.